Му се радуваш на огнот, но не и на пожарот. Му се радуваш на домот, но само кога е безбеден. Полиси за домаќинство на Осигурување Македонија. Сега со подобрени услови. Тука сме. Одработивте одличен прв дел од турнирот на Европското првенство. Имате две победи и едно реми, одите со три бода во Вараждин. Очекувавте ли дека ќе биде вака на крајот од оваа фаза? Па добро, ние играчите и стручноста верувавме во големи резултати, во добри игри. Можеби не очекуваме прво место, но сепак ете завршиме први во групата. Изигравме стварно една добар турнир тука во Загреб, добри три утакмици, две победи, едно реми, можеби треба да бидат три, но ете, тоа е тоа. Во Вараждин ќе ни биде многу потешко. Ако до сега бевме изненадување на ова Европско првенство, таму сигурно ќе не гледаат со други очи, ќе се спремаат повеќе на нас, така да сметам дека таму ќе биде доста потешко, но ете, имаме три дена за спремање и мислам дека добро ќе се припремиме. Познати ривали со кои што веќе имате играно, каде е нашата шанса за оние бодови кои што ни се потребни за да стигнеме, ете, до најголем успех? Па ако сакаме да играме за висок пласман, односно полуфинале, треба да идеме на сите натпревари на победа. Против сите гледам шансата, прв натпревар со Шпанија, тој според мене ќе биде најбитен. Доколку победиме или извлечеме позитивен резултат со Шпанија, сигурно дека ќе идеме до крај.